Веќе неколку години не е променет трендот на зголемување на бројот на починати во однос на родени во Кочани и соседните општини. Во 2018 година повеќе починале отколку што се родиле во Кочани, бележи статистиката на Управата за водење на матични книги, подрачна канцеларија Кочани. Од канцеларијата информираат дека во Кочанската општа болница во 2018 година се родиле 174 бебиња, кои што не се сите од Кочани, туку и од останатите градови од истокот кои што се родиле во Кочанската болница. Родени бебиња во странство, а со адреса на живеење во Кочани се 95. Починати на ниво на Кочани и запишани во Управата за водење матични книги се 413. Тие сите починати не се само од Кочани, туку во таа бројка се и пациенти од градови од истокот кои што се лекувале во Кочанската болница и починале во Кочани, велат од управата. Склучени бракови пак во 2018 година се 228. Од управата велат дека од година во година сѐ поголем број на починати во однос на родени, што значи имаме пораст на морталитетот во источниот регион. Расте и бројката на родени бебиња во странство, што дополнително е показател на масовно иселување на младите од државата.